Celokupni член сум на театарската група Без маска која моментално работи на сцената во интимен театар. Well, there's a will, there's a way, kind of beautiful. And every Без маска ја оформивме во 2010 година, кога бевме тинеџери и бевме водени од мислата да создаваме уметност, односно да го направиме светот подобро место за живеење со нашата уметност. Тогаш бевме веројатно многу наивни. Името на нашата театарска група е Без маска и тоа алудираше и алудира веројатно на искреноста и посвестеността со која ние работиме нашата работа, односно сакавме да кажеме дека ние на сцена сме свои, односно сме без маска. Односно нашите емоции и она што навистина го сакаме му го даваме на публиката искрено и од срце и без маска. Бевме група на тинеџери, немавме ништо, немавме ни простор каде да играме проби, немавме ни простор каде да ги играме нашите представи, не знаевме како ќе комбинира се тоа. На самиот почеток никој не веруваше во нас, но мене ми беше доволно што ние бескрајно се верувавме еден на друг и верувавме во мислата дека ние ќе успееме во тоа што го правиме. Се случи првата представа, се случи и 800 луѓе на премиерата. Тоа за нас беше тотален шок во тоа време. И како одеше понатаму времето, ни влезе чивијата, така народски кажано, и не можевме да престанеме да се занимаваме со тоа. Луѓето почна да дознаваат за нас, се случуваа представи, ние бевме многу среќни и исполнети, на луѓето им се допаѓаа нашите представи. И ете денес, 5 години после тоа, можеме да се пофалиме со 15 представи за возрастни, околу 7 детски проекти и независни перформанси поврзани со уметници во нашиот град. Составени само од девојки, тоа му беше многу интересно на луѓето, односно почнаа да ни прашуваат дали нешто се случило со машките колеги од нашата група. Не, ништо не се случило, само многу ни е интересно да создаваме представи за жени, феминизмот како правец да го застапуваме. Следно на кое што ние ќе работиме е театарската представа Слугинки од францускиот автор Жан Жене. Интересно е што нема да заглавиме таму во времето назад, за време на француската буржоаска револуција, туку проблемите кои што се случувале тогаш ќе ги адаптираме во денешното општество, односно сега и тука. Тоа е некако главната мисла на нашите представи, нешто што се случувало одамна може да биде актуелно и денес, односно некои проблеми се безвременски, се временски, не му поминува вредноста. Нашата група во моментот број 6 членови. Имаме режисер Димитар Шутевски, бескрајно му сме благодарни на начинот со кој што тој работи со нас. Работиме представи со говорно тело, работиме со внатрешна мисла и емоција и работиме со лични монолози, лични приказни, се она што нам ни се случува во животот, без влакна на јазикот и без нималку ограничување му го нудиме на публиката и мислам дека тоа е нешто што би требало да се почитува заради тоа што не секој сака емоциите да се ги стави на тацна, да речам, да ги изложи пред сите, но тоа е уметноста. Да се прави театар е комплексен процес, веројатно, но од друга страна е многу едноставен ако се љуби тоа што се работи и ако се работи со целото срце. Би сакала уште да споменам еден цитат од Бертолд Брехт, кој вели: бидејќи работите се такви какви што се, работите не треба да останат такви какви што се. Веројатно тоа е мотото на нашата театарска група и тоа е нашиот план во иднина. Да го подобриме општеството, да бидиме подобри луѓе пред се за нас, потоа за луѓето кои се во нашата околина и потоа за градот во кој живееме. Ние сакаме нашата публика да биде активен гледач, не сакаме да биде пасивен гледач, истото го застапувал и Брехт, сакаме да дојде, да ја слушне нашата порака и откако ќе ја напушти салата на интимен театар, да се замисли што ние сме сакале да кажеме и колку тоа допрело до него и како ќе влијае понатаму во неговиот живот. Би биле малку среќни доколку малку од тоа што го правиме допре до луѓето и веројатно ќе продолжиме, неверојатно, туку многу сигурно ќе продолжиме да создаваме уметност која ќе го подобрува начинот на живот, ќе го подобрува околината, ќе го направи светот подобро место за живеење и ќе му даде
И искрено се надевам дека видина уметноста ќе биде поценета во нашиот град и сите продукти кои младите уметници ги прават во нашиот град ќе бидат ценети. Мислам дека сите заедно, толку колку што сме, доколку се поддржиме и се помогнеме едни на други, дека можеме да направиме многу, бидејќи малку луѓе на едно место можат да направат големи работи, јас сум убедена. Во текот на нашето работење сме учествувале на повеќе фестивали, на Драмскиот аматерски фестивал во Кочани. Три години со ред добиваме награда за уметничка иновација и истражување во театарот и во театарскиот израз. Последно со што може да се пофалиме беше гостувањето на театарски фестивал во Бугарија, каде што го освоивме Гран При, односно добивме прва награда за театарска игра. И исто така бевме на интернационален фестивал во ШИТ во Србија, каде што театарот беше од хуманитарен карактер и секој онај кој доаѓаше на представа требаше да донесе нешто символично, дали облека или или играчка, кои подоцна беа донирани. Ги повикувам сите млади во нашиот град кои поседуваат некаков талент и сакаат да се промовираат себе си, да пристапат до GET Иновација и да го покажат својот талент.